Не само што не се отвора инфективно во Кочани, туку за кратко време и амбулантата ќе престане да работи. Иако во моментов состојбата со грипот не е алармантна, сепак лекарите од Центарот за јавно здравје постојано подсетуваат на проблемот со немање инфективно одделение во Кочани. Доктор Натка Карамфилова, специјалист епидемиолог во Центарот за јавно здравје Кочани, вели дека на сите граѓани од шесте општини кои ги покрива центарот, сосема е логично дека и досега требало да се размислува да се отвори инфективно одделение во Кочани. Кога состојбата не е алармантна, тогаш е во ред, но има ситуации кога инфективното одделение е повеќе од потребно во Кочани, вели доктор Карамфилова и додава дека на 120.000 жители на источниот регион од државата немаме одделение и сите споменати жители, доколку има потреба, се праќаат во Штип. Сличен е проблемот и со недостиг од лекари, оти на 120.000 жители има само еден инфектолог, кој работи во инфективна амбуланта во Кочани. Истиот лекар за 2-3 години ќе замине во пензија и регионот останува без ниту еден инфектолог. Одделението во Штип не може да биде на услуга на целиот источен регион. Необходно е уште едно одделение, вели доктор Карамфилова, и додава дека требало и досега да се реагира за отворање на вакво одделение во Кочани. Оти тоа е проблем што не се решава преку ноќ, туку треба да се прати лекар на специализација. Инаку, доктор Карамфилова вели дека иницијативата за отворање на инфективно одделение во Кочанската обшта болница од страна на лекарите, посебно епидемиолозите, била покрената од поодамна, но ниту еден од менаџерските тимови досега посериозно не се занимавал со проблемот. Идејата за отворање на инфективно ја подржале стотина лекари кои се подпишале дека е такво нешто необходно, а лекарите од Центарот за јавно здравје подршката ја добиле и од Епидемиолошкото друштво на Македонија, но сепак одговорните лица остануваат глуви на решавање на проблемот. Кочанскиот Центар за јавно здравје ги покрива шесте општини: Кочани, Виница, Берово, Делчево, Македонска Каменица и Пехчево, така што сите пациенти од споменатите општини, кога има потреба, се лекуваат на инфективно во Штип.